станува збор за прекршување на едно од основните човекови права, а тоа е правото на информирање. Значи, не станува збор само за новинарите, станува збор за односот кон граѓаните. Значи, висок функционер во власта го прекршува ова право со тоа што одбива да даде информација на која што граѓаните имаат право. Со тоа што одбива да ја даде оваа информација, тој всушност задава удар на целокупната демократија, бидејќи ја оневозможува контролата на граѓаните врз власта. Значи, новинарите се само онаа карика во моментов меѓу власта и граѓаните, и нападот врз нив значи прекршување, и тоа многу големо прекршување на основно човеково право. Кога ќе се појави еден ваков облик на однесување на политичарите, тоа значи дека тие одбиваат комуникација со граѓаните и одбиваат да бидат контролирани. Кога ќе се дозволи еден ваков случај, втор, трет, тој станува пракса. Праксата води кон дезавуирање на демократските вредности и кон натамошно се поголемо и почесто и полесно кршење на човековите права и на она што представуваат заштитни механизми на демократијата. Заради тоа мора многу остро да се реагира, мора многу промптно да се реагира, за да се знае дека ова не е дозволиво, ова не смее да се случува во една демократска држава. Се е во раците на премиерот, заради тоа што министрите се дел од неговата влада. Тој настапува пред собранието со структурата, со колективот кој што самиот предпоставуваме го избрал. Значи, доколку не реагира соодветно, тоа значи дека тој поддржува ваков облик на однесување и поддржува прекршување на концептот за човекови права.